Немам апсолутно никаква инволвираност со овие луѓе кои приметив дека не чувствуваат ниту вина, ниту покаяние, туку демонстрираа гнев и разочарување од така наречениот цар, алудирајќи на Лупчо Палевски Палчо, сведочеше таткото Александар Ѓорчевски пред судот. Секој рочиште слушам кој имал задача да ја грабне, кој да ја врзува, слушам како ја ставале во вреки и трескале по гепеци, како психички вршеле тортура и на крај се обидувале да ги замачкаат доказите како за Вања, така и за првото убиство, за велешанецот Панче, рече Ѓорчевски во судница, кој обвинителството го товари дека давал информации кога неговата ќерка ќе излезе од дома за да биде киднапирана. Ниту ги познавам, ниту додека траат рочиштата можам да ги гледам. Додека траат рочиштата претежно мижам. Затворени ми се очите, не можам да ги гледам. Во минатото не се сеќавам од која временска дистанца се крена врева поколу објектот Тифани, во чија непосредна близина живеам јас. И тогаш за прв пат слушнав за Палевски, меѓутоа некако Палевски, туку меѓу нас комшиите го нарекувавме УПА. Го немам видено на телевизија, ниту запознаено. Според него, полицијата целосно погрешно ја водела истрагата и ги навредувала родителите дека не си го знаат детето. Прво ги убедувале дека Вања избегала во Тетово, потоа во Шведска. За презентираните снимки на обвинителството, кога со автомобилот утрото на киднапирањето оди прво кон Визбегова па кон Сарај, рече дека ја барал Вања по граничните премини. Призна дека пратил порака во Вибер групата на родителите, како и на телефонот на Вања. Имам пратено и избришено порака во судот, тоа го каже инспекторот Дејан, затоа што беше навредлива за полицијата. Во смисол дека тапкаат во место, дека се пасивни и инсистираат на тоа дека Вања сама побегнала. Тоа беше одговор на директно прашање на мајка на другарка на Вања. Се што ми текна секаде се јавив. Барав помош од Американската амбасада, од Интерпол, од КФОР, од пријатели во МНР, членови од семејството пријавуваа во Грција. Така да во еден момент ни текна дека можеби тие што ја киднапирале Вања во еден момент ќе го вклучат телефонот ако бил исклучен да не контактираат и прво што ќе видат како поп-ап ќе им излезе мојата порака која ја составив и ја пратив на мобилниот телефон на Вања. Ја составив пораката, од прилика гласаше дека се што ќе побараат се ќе направиме. Ја пратив, па ја дополнив со уште една порака од родителите. И таа порака ја пратив. Ѓорчевски рече дека инспекторот Музафер Каришич лажал кога пред судот сведочеше дека таткото воопшто не го барал девојчето и не бил заинтересиран во пребарувањето на Вања. Јас лично не очекувам дека јавниот обвинител, односно застапникот на обвинението, туку така едноставно ќе се предаде. Јасно му е на јавното обвинителство дека аргументи и докази против Александар нема. Она на што тие одат дека се аргументи и докази не може да бидат докази, аргументи во кривична постапка. Реален доказ против Александар не е изведен, така да оставам на совеста на јавното обвинителство понатаму како ќе одлучи. Ѓорчевски сведочеше дека бил наркозависник од 1993 до 1995 година, но се излечил и немал никакви долгови. Судењето продолжува во петок, кога на Ѓорчевски прашање ќе му поставува обвинителството и одбраната.